Моментално сме во Лариса и семафори, значи буквално на секој 10 метри има. И план А отпаѓа. Од причина што едноставно нема услови за кампување. Април 2024, 7,5 часот наутро, 5 степени Целзиусови и здраво на сите и добре дојдовте во најновиот влог во кој патуваме со ташето. Воедно, ова е моје прво патување повеќедневно за 2024. Истовремено и прво патување во кое ви зборувам во живо и ме слушате во живо. Се однесува на едно патување кое што ќе биде во Грција, таму каде што лани престанав поради жештините. И денес како прв ден одиме во близина на Волос. Имаме 380 км за возење, тука вртиме десно и се упатуваме кон граничниот премин Меджитлија. Сатот е точно 10. Сега врегвам во Грција, не прашвајте зошто. Одиме сега директно. Следна пауза Лариса, дури 200 км негде возење без пауза. Стигаме до пругата од Битола Велерини надолу кон Кожани Шодила, по полнатото што гледате, порано беше дупка. И сега вие качите логично за пошто пруга преминувате, ама предвидувате дека ќе застанете пред пругата. Не помислувате дека може да има ископано онако пред пругата, беше многу длабоко. И така прв пат кога идете, колата ќе ви лупни малце за памет и следниот пат ќе си знаете порано да си застанете. А ние сега одиме тука десно, завртуваме, движиме кон Кајлари. Сме сега помеѓу Лерин и Кајлари. Моментално сме во близина на Кожани и сега се упатуваме од Кожани фактички кон Лариса, односно ќе поминиме и низ мостот, односно низ Срефичкиот мост на Витивјанското езеро. Само чекам тука да се запали на семафоров зелено. И сега сме одема кружен десно ние Кожани, лево Лариса. Океј. Малце шивамеше. Веќе возам сати 15-20 минути, така да можам сепак една мала пауза да направам тука и продолжуваме до Лариса. Од тука до Лариса имаме точно 100 км за возење, а тоа пред нас е Витивјанскиот, односно Серфичкиот мост на Витивјанското езеро, за кој имам направено еден посебен влог достапен на мојот канал. Толку од паузата, време е да го возниме Серфичкиот мост сега.
Tamo je planinata Olimp, što se gleda po oblacite, ta je planinata. I od ova strana gledame veke ušte ima sneg na planinata, se pak april mesece, neli zašto da nema. Моментално сме во Лариса и семафори, значи буквално на секој 10 метри има. И не се сите да светат истовремено, речем да се погодат зелено. Ти пали зелено, тргаш по 10 метри црвено, ајде застанува. И нервозно е многу тоа. А иначе вако во среде, ќе се венди. Ова не е ни центар, да речем, сме во периферијата. Бога ми градов изгледа доста европски. Раздвижен, среден, интересен, со тесни улици. Причината поради која што влегва во градот Лариса, бидејќи не сакав иницијално, не беше дел од планот. Ќе ви кажам поќе детали подоцна. Седна станица попатна, најкрајна дестинација ни е Волос, градот Волос, до кој имаме околу 70 километри. И веќе, кога ќе стигнеме до Волос, може да се каже дека сме близко до крајната дестинација за денес. Тоа е Мелани Бич. Овде веќе пекол жешко, жива вода сум, а дори ми студеше дори, пошто подолго време, подолг период возев на отворено. Свежи, не ми студеше, ама свежичко имеше така. Сега дори жешко е овде за потење. Отшуваме се потам осеќам. Ma dobro, njih razpozam poveka se dvižam plus vaprema, sam se sve. I izlegovme od Larisa, ама јас морав одма само што излегов да застанам, пошто имав огромна потреба од мала потреба. И имаме патарина овде, 3 евра за мотори, 4 евра и 30 за коли. Океј, не беше планирана патарина ова, ама ајде. Гледаме за прв пат Егејското море и градот Волос. Се гледа таму и пристаниште. Сега сме веќе на полуостровот Пелион и одблиску сега веќе го гледаме и Егејското море.
Tego гледаме и Егейското море од десната страна, а ние сега всушност сме упатени од западната страна на брегот кон источната. Практички го сечиме Пелион полуостровот. Тоа го направи затоа што намерно сакав да на источната страна да преставувам, за да се бавам, бидејќи рано ќе станува, да сонцето рано да ме удри и да ме стопри. И имаме тука веќе уште 13 километри до целта. Што сака да каже GPS-ов за натаму? Ајде да видиме. Да. Океј, ќе се мавне во гранка. Обично вака некам вода по патот да има, ама сега лом ми е моторо. Вчера ојдов да подошли да го полнам со гориво за заставно бензинска, само што ќе тргнам денес. Така да сега и не ми смејат. И план А отпаѓа. Од причина што едноставно нема услови овде за кампување. Премногу брановен нема, многу гранки едно друго има. Овде ми се бендиса, овде местенцето е убо, арно, ама иако е пред бара, не може моторот таму да го дојдам, ќе треба тука да го оставам и да ги носам работите. Така да ќе видиме, одиме на план Б. Одиме сега кон едно друго село во близина. Таму плажата е одма да речам пред село, сега гледав некој имаше препорачано за кампување таму, ама не знам, многу е во цивилизирано место. Ќе видиме, ако не има камп побележано место, малце подолу од ова, таму ќе одиме и чиста работа. И еве го план Б. Искрено изненаден сум, не знам дека вака овие плажите изгледат на зима, кога не е туристички пик. И тој план пропадна. Го место мотора, дојдовме во кампинг место, посебно за кампување. Не знам колку се гледа, а знам некој не се гледа. Чајте светно. И јас се наместив во глобала. Поќе детали ќе ви кажам што како се деси утре.